силување на кирка си, Куманавец 3 години и ја засавувал својата кирка. Овие насови, за жал, ја преокупираа јавноста во изминативе 2 месеци. Ги има се повеќе и се почесто. Околу 1 милион деца во светот годишно се официјално жртви на злоупотреба, сексуална злоупотреба, но податоците велат дека само 30% од случаите се откриваат и пријавуваат. Денеска, да бидеме начисто со педофилијата, ве очекувам и вас со ваше мислење на оваа тема. Како општеството треба да се бори против ова зло? Како треба да се справуваме со педофилите? Како и секогаш 3212540 да бидеме начисто etmrata.com.mk и истоимената група на Facebook се начините на кои што можете да остварите комуникација со нас. А за да бидеме начисто со педофилијата, овде е Драги Змијанац од првата детска амбасада во светот Мегаши. Добар ден. Добар ден. Се повеќе се зборува за педофилијата, се почесто се пишува дали општеството станува се подевијантно и позабегано, да речеме, или може би станува повидлив проблем кој што од секогаш постоел? Мислам дека се подига прагот на нетолерантност на јавноста, на родителите, на граѓаните, на медиумите кон педофилите и дека децата и најблиските се охрабруваат да го пријават насилството и силувањето, затоа што ова е една од најтешките травми кои може да му се случи на едно дете. Трае, може би, цел живот, молкот, остава траен белег и што погласно се говори за ова и што побрзо децата го пријавуваат на насилството, толку помалку има шанси да бидат соучесници, односно педофилот да го повтори делото на некое друго дете, односно друго дете да биде жртва. Значи проблемот веројатно од секогаш постоел, само што во минатото многу помалку се зборува. Се молчело од страв, страм, молкот бил семен, да не пукне брука, да не биде оцрнето семејството. Така били и децата воспитувани. За среќа, првата детска амбасада во светот Мегаши, која би рекол е во првата линија во одбрана на правата на децата, го сруши молкот на патењето на децата, независно од која етничка заедница, независно дали е рурална, градска средина и во кои кругови се случува сето тоа. И морам да кажам дека од тој аспект сме задоволни што јавноста говори гласно за овој проблем. Но од друга страна сме загрижени што и покрај тоа што на наше инсистирање 2008 година да се санкционираат педофилите со повисоки казни, кои беа двојно зголемени, на наше инсистирање Собранието на Република Македонија на предлог на Министерството за правда подидна постапка ги качи казните, затоа што утврди дека судиите во минатиот период најчесто го допирале минималниот прак на досуда на казните. Но морам да кажам дека и покрај зголемувањето на казните, тогаш очекувавме дека тие како репресивна мерка ќе имат и превентивен карактер. Очигледно нема. Се воспостави после 5 години анализа дека не вродија со плод високите казни. Централниот регистер кој беше предложен како превентивна мерка според наши сознанија не вродува со одветно. Ајде ќе одиме одделно со мерките и сите активности, но се вратиме на почетокот. Дали имаме бројки, податоци колку деца официјално се годишно жртви на сексуална злоупотреба во Македонија? Во Македонија официјално се околу 100 деца. Значи, има периоди кога 4 до 5 деца се жртви само за една недела. Значи, тоа е бројка која... Тоа беше која... минатиот месец, имаше неколку така случаи. Тоа е бројка која е официјално регистрирана во државните институции, но знаете вие дека бројката се движи 1 спрема 5, некојаш 1 спрема 10 на непријавени случаеви. И оно што е болно за децата, дека во последно време се случува тоа да го... силувањето да го сторат најблиските пријатели, роднини, па дури родители, имаше родители, така натаму, значи веќе станува збор за инцест, големен број на родоскрнавење. И она што гледачите треба да го знаат дека на 70% на децата педофилите им се познати и тие многу често се заплашувани од педофилите да молчат за ова што им се случува, дури некоја чувствуваат вина дека тие допринеле да бидат жртви. Зошто децата не се охрабруваат да зборуваат со родителите доколку нешто се случува? А има случаи кога и покрај тоа што, например, ако таткото е силувач или ако е чичкото силувач или некој пријател, а мајката прво, бидејќи во помал број, одма да расчистиме, да бидеме начисто, како што гласи вашата тема, а во поголем број педофили се мажи, би рекол 90 до 95%, а 5% се жени педофили. А обратен е случајот кога станува збор за жртви. Жртви се девојчињата. Девојчињата се 90 до 95%, а 5% се момчиња. Тоа станува збор за педофилија
девојчиња и момчиња под 14 години, а сторителите се барем 5 години повозрасни. Има случаи кога педофили биле и 70 годишни, 75 годишни возрасни луѓе старци. И тоа е многу травматично за едно дете да се довери, а при тоа родителот да не му верува. Значи, ние секогаш инсистираме дека детето колку што е помало, толку повеќе треба родителот, најблиските институциите да му веруваат за тоа што се случило. И исто така се залагаме детето жртва да се третира соодветно. Значи, многу е погрешно ако детето жртва која се случило силувањето во семејството, во домот, силувачот се отстрани од домот, а детето достане во домот. Затоа што во такви случаеви многу често најблиските вршат притисок на детето, изјавата првична да ја измени, за да нема многу во семејството. Да, во многу, не само да не се валка угледот на семејството, туку во поголем број на случаеви, ако се татковци или мажи или машки лица, тие се единствени хранители на семејството и се плашат да не изгубат и екзистенцијата. Потоа исто така се залагаме осумничениот, значи почитуваме презумпција на невиност, осумничениот доколку детето посочи дека било жртва, да биде ставен во притвор, никако да не биде ослободен, се додека не се докаже неговата вина. Или невиност. Зато, или невиност, секако. Затоа што во поголем број случаеви кога педофилите се на слобода вршат притисок на децата и децата од страф ги менуваат изјавите. Многу често дека трае судскиот процес. И кога трае судскиот процес, да имало некој... Истрагата дори кога е во тек секако. Точно, одбраната е, би рекол, без скрупулозна, инсистира да се соочи детето жртва со силувачот. Зарем тоа не е голема травма за детето? Тоа е виктимизација, жртва... травма од аспект на главен претрес, вие да го соочите детето со таткото или со најблискиот. Значи, тоа не сме суд да дозволи и ние се залагаме да се осовременат судовите. Значи, сите да имаат скрин соби, каде што една изјава ќе биде запишана, видео запишана, аудитивно запишана од страна на судот со екипа која му е потребна, психолог, педагог, социјален работник и така натаму, за да во тој случај судијата донесе одлука во главен претрес без присуство на детето жртва со насилникот, односно да не мора да се соочи директно. Да. Да видиме што има да каже гледачот на 3212540. Добар ден. Добар ден. Повелете во програма сте. Само ќе кажам два збора. Казната за педофилијата се минимум да биде 15 години до 30. Со овие казнени мерки не може никој па да се спречи педофилијата. Се казуваат како да украдели некоја чоколада од продавница. Ве молам, под хитно законот да се смени казениот закон и да се поострат казните за тие луѓе. Сметате дека не се доволно високи казните, дека тоа би влијаело на потенцијалните педофили да не го прават делот? Ова заложба на гледачот е многу блиска на нашите заложби. Значи, како се движат сега казните по актуелниот закон? Од 80 години минимална па нагоре, дури и членот 188 од Кривичниот закон дозволува можности за доживотен затвор, казна доколку сторителот на ова тешко кривично дело го стори на грозоморен начин и додека животот е доведен во опасност. Нашата заложба е 15 години минимум, но она што нас не загрижува дека нема сигурен третман за ресоциализација и рехабилитација на педофилот и тие во 90% случаеви се рецидивисти, го повторува делото. И токму затоа инсистираме, значи, да расчистиме, ако може да бидеме начисто. Педофилот не може да го контролира либидот и нагонот. Тој едноставно не може да се совземе и атакува на деца. Затоа се залагаме за хемиска кастрација, не на доброволна основа, да биде задолжителна, медикаментна терапија за да се контролира неговата сексуалност, либидо и нагон, да се носат електронски алки за да може полицијата, центрите за социјална работа да имат увид, а лекарите на секој 3 месеци да ја следат дали педофилот ја добивала медикаментна терапија и на тој начин е многу похуман од физичката кастрација затоа што помагаме да не се случи повторништво и да педофилот во случај ако го повтори делото не оди во затвор бидејќи нашата заложба е за секој повторништо доживотна казна затвор. Така да видиме што има да каже следниот гледач па ќе се вратиме кај казните и мерките. Добар ден, повелете. Дали се слушаме? Ало, добар ден. Ало, добар ден. Повелете, во програма сте. Сакаме да ги поздравиме гостина.
го едно да предложиме на закон друг што има на рекастрирање. Тоа е најдобар закон кој што нема да има опасност од после или пред тоа. Каде што ќе биде поучно за сите. Само тој закон, друг никој. И пустил би сакал да ви дадам еден предлог, бидејќи што работи младината, се мисли по селските населби, бидејќи немат, например, услови за да дојат до град. Исто како што е во градот горе се пијанчат по паркови, по зеленила, каде што се дешва и така во обшина Петрес, поточно доле Илинден, каде што нема други активности, а се знае што е пред школите или после школите или на такви места каде што е сраотна слика да се види. Како тема една би ви дал предлог. Так. Ви благодарам многу на вклучувањето во емисијата. Ве овој гледач се согласува со вашето гледиште дека треба кастрација за педофилите, но дел од експертите велат дека дури и кастрираните педофили повторно посегнуваат по децата, ги повредуваат и ако не може да го задоволат својот сексуален нагон кој што би требало го немаат. Да, но ако се контролира нагонот и либидото, веројатно и сексуалноста се намалува, но проблемот е со физичката кастрација е еднаш за секогаш се решава проблемот и една од земите, ретки земи е Чешка која ја заменува доживотна казна затвор со физичката кастрација, но проблемот кај физичката кастрација е што ако се докаже по извесно време дека осудениот педофил бил погрешно осуден. А кај хемиската кастрација таа треба континуирано да се употребува, но треба да биде по строг надзор и може сексуалноста да се врати, но во тој случај ако сексуалноста се врати, тоа значи педофилот не ја прима редовно медикаментната терапија, тогаш државните институции треба да ја преземат одговорноста за неговото за користењето на таа медикаментна терапија. Затоа ние предлагаме комбиниран модел. Значи, по напуштање на затворот медикаментна хемиска кастрација со носење на локатори, полицијата точно да знае и ограничен пристап на централниот регистар, сите институции кои работат со деца и за деца и во најдобар интерес на деца мора да знаат кого ќе вработат. А доколку некое семејство има основен сомнеш дека во соседството има педофил, тие може да добијат од институциите информации, но под да побарат. Да побара за да го заштитат децето, не да го атакуваат педофилот или да го убијат, бидејќи во тој случај се доведува во опасноста не толку животот само на педофилот, колку семејството кое ќе биде. За само неколку дена повеќе од 150.000 луѓе го посетија овој портал кој што беа јавно објавен, очигледно има интерес. Има интерес за централниот регистар, но повторно ќе кажам, е многу ризичен затоа што ако еден е педофил, осуден, се става белешка на целото семејство, а тој педофил има во случаеви кога има и семејство, има и деца. Затоа сметам дека ограничениот пристап е посодветен и поголем ефект може да вроди доколку го користиме со хемиска кастрација и носење на електронски алат. Ќе продолжиме на што има да каже следниот гледач. Добро вечер, повелете. Се извинувам што почекавте, повелете. Дали се слушаме? Ало? Да, добро вечер, добар ден. Дали сум во програма? Во програма сте, повелете со вашето прашање или коментар на денешната тема. Ало? Јас ве поздравувам со господинот Змијанац, поку се обидувам преку Фейсбук да стапам контакт. Оставам пораки, досе и коментари. И до сега не сум добила можност да се видам со него. Еве сега имате таа можност. Основано сомневање за случување од ова, од овој. Ке може само се извинувам малку погласно, не ме разбираме баш добро. Значи, педофилија. Ало? Ало? Да, повторете се, извинувам, ако се губите. Беше спомнато сега од господинот, да? Дека треба да се... Треба да се обратам на надлежните институции. Јас тоа го правам веќе во последната година, обивајки врати во Центарот за социјални грижи, во Оделот за семејно насилство, во Оделот за старателство. Кој е вашиот проблем? За на тријажа што е дежурен во попладневните часови. Каде што со часови ги задржуваат децата да даваат изјави. Потоа одам во милиција кај госпоѓата Елена, која е одговорна за полови деликти.
Госпогата Елена ги запишува работите во тефтер. Потоа од тефтерот не се сеќава на ништо, зема мој телефон да да ми изконтактира. Пропратена сум на различни центри во ментално здравје. Значи, децата одат во центри за ментално здравје во центар, во центар за ментално здравје во Симпо и на невропсихијатрија во кај госпоѓа Магде, кај госпоѓа Валентина, кај госпоѓа Мерија, Марија Ралева. Вие имења сето тоа во рета, но... Кој е вашиот проблем, кој е вашето барање до институциите? Тоа не го кажавте. Многу години. Може да, да и помогнам на, на гледачката. Значи, се залага, веројатно, колку што можам да разберам, едно дете да не доживее дополнителна травматизација, виктимизација и стигматизација во однос на докажување на што му се случило. Значи, да не дава изјава еднаш во центарот, па еднаш во полиција, па еднаш во судот. Истата изјава да користи. Истата изјава, една изјава која ќе биде во релаксирана атмосфера, во една скрин соба адаптирана за соодветна детска возраст. Ние дори отпечативме и прирачник одам на суд за помали деца да знаат што е тоа институција суд, какви прашања ќе бидат поставени, да се чувствуваат слободно. Вие не можете да ги третирате исто децата од различна начин да бидат испрашувани секако. Значи, тоа е еден процес и бара сензибилизација од тие што ќе го водат интервјуто. Дори се залагаме и за специјални судови за малолетници, односно за деца, затоа што не може секој судија да биде да суди вакви предмети. Има ли слух државата за ваквите барања, се работи ли на тоа? Јас мислам дека има, еве, Академијата за суди јавни обвинители неколку пати не повика и нивавме обуки тренинзи за суди јавни обвинители околу овој тип на проблеми кога децата се жртви, колку е важно постапката да тече брзо, колку е важно жртвата да се заштити и колку е важно да има прифатилишта за деца жртви на сексуална злоупотреба за да се дадат првичен третман со одветна рехабилитација во првите 72 часа. Зашто секое пролонгирање на, на случката или враќање на детето во семејството или транспорт на детето од една институција во друга и тормозење, би рекол, со повеќе изјави, детето може да се повлече и да ја смени изјавата. Односно, тоа врши дополнителен притисок од институциите и институциите стануваат соучесници на силувачот. Значи, тоа мора да се поедностави, да биде брзо ефикасна и да биде запишано така да судот ќе му се дозволи да има поголем комодитет во однос на главниот претрес, да може да донесе правилна одлука во однос дали осумничениот е виновен или не е виновен и да биде соодветно казнен за тоа. А како се задоволни од третманот на децата по завршувањето на судската постапка, нивната реинтеграција, да речеме, во општеството, институциите, дали доволно добро се справуваат со ова, бидејќи тие имаат вузни, веројатно до крајот на животот и последици? Ова прашање ми доаѓа во комбинација како новинарите известуваат кога детето е жртва на сексуална злоупотреба, педофилија или инцест. Значи, многу е важно новинарите да внимаваат кога известуваат, да не застанат пред куќата каде што е сторено тоа кривично дело, или да дадат иницијали во едно село и возраст, затоа што во мали средини се веднаш става веднаш печат на жртвата и има случаеви како во Штип, детето на 14 години кој беше посочена за детска проституција беше изврши самоубиство. Значи, мораме да бидеме многу внимателни кон жртвите, а кон педофилите да бидеме ригорозни, не толку во однос на санкционирање и казнување, колку ако судиите досудат минимални казни во однос на нивно следење по напуштање на институцијата. Затвор, затоа што тука, ќе повторам, во поголем број, да не кажам 70-80-90% тие го повторува делото. Да видиме што има да кажи уште еден гледач, повелета во програма сте. Добро вечер. Ало? Дали се слушаме? Јас сакам да поставам кратко прашање. Да, повелете. Дали? Ало, ме слушате? Да. Дали? Повелете. Дали болните од параноја и манија? Дали болните од параноја и манија? Ако имаат присилни слики и слушаат наредби, нивната педофилија се препишува на педофилија или се препишува на шизопренијат или на манијата? И дали таа може да се казнува и да се докаже и како? Ви благодарам, многу пријатно. Ви благодарам јас. Психичко расстройство. Значи, ние случаевите како што беше Трајче Петковски од село Богомила, кој го силуваше низ неговата 12 годишна керка со низината другарка, или Јове Костадиновски, кој силуваше прво 5 годишно дете, па старица, па потоа грабна две дечиња од 11 октомври, детскиот дом кој
отидоа да запала свеќа во кочани, едно дете го држеше во заложништо 21 ден. А потоа таткото во поранешен воен ветеран кој со право на Центарот за социјална работа за видување ги силуваше двете киркички на 7 и 8 годишна возраст со неговиот другар 3 месеци, таа травма децата да неат доверија на учителите во село Љубанци не ке беше откриена. Или таткото од Велес кој ги силуваше своите кирки на 1, 3 и 5 години. Значи, тоа се тешки случаеви каде што морам да кажам дека овие семејства на овој или на начин биле корисници на некаква социјална помош. Ние која се залагаме дека треба центрите социјална работа да бидат мобилни и да бидат на терен, не се залагаме од аспект само да добијат социјална помош, туку да се следи нивното однесување, затоа што во сите овие случаеви кои беа откриени, станува збор за педофилија, инцест во дисфункционални семејства, семејства во ризик. А дали педофилите може да бараат олеснување на делото од аспект на психичко расстройство, дека тоа го направиле во афект? Законот е јасен, детето жртва по 14 години, сторителот над 5 години, казните се 8 до 10 години. Значи нема ослободителни околности во ниеден случај. Спомнавме дека има случаи во социјално загрижени семејства во сиромашни средини. Се почесто се случува во руралните сиромашните средини за вакви работи, а во побогатите, поелитните кругови помалку. Дали тоа значи дека педофилијата ја нема таму? Ќе продолжиме, но да видиме, имаме гледачна линија, ќе го одговориме ова прашање. Повелете во програмаст. Ало? Да. Да, повелете во програмаст. Добро вечер. Добро вечер. И ве молам едно прашање. Така? Јас сам баба на внука 12 години, пуни 13. Оставено е детето од 2 години на мене и на дедово татку. Идеше, не без работа беше. Едно време, ајде да не седе дома, натрки, наваки по работа. Сега, од после толку години, некој другар таму, довеуме на банка од Албанија. И остана, он у Скопје живее. И сакам го детето, сакам го детето. Слушате ли ме? Да, ве слушаме. Само малку по-јасно зборувате за да ве разбираме. Па ја слабо ве слушам. И ние детето, ајде, не знајава начински да зборе, не знајава да готве. Син ми оставиме да седу. Ја како мајка да биду права мајка и права баба. И мајка и баба на детето сам и на нега мајка. И он детето, оно третират за детето. Он отиде на работа, она што ли се с неја направи. Детето, што да работи, што да сину. Распустија се, чеката се распушта. Јави се на муж ми у Кратово, јас сам од Кратово. Остави си и куќа, јави се, што да право. Вика, слушай, Јурјо, да си дојдеш. А пред да си дојду са бајлето, она да вземе ти тел банка. Да ја не сум ништо, ни увикам вложе, ништо, зашто не јаде, зашто по цел дан си и лекови пие. Лекови ја вние шо за психичко расстройство, знаеш, нервни лекове. И го молу да јаде, викам, ако не знаеш, да те научу, да ти покажу да готве. Ништо, она само спи у другата соба и не стануе. И јас... Дојде сестра во мене, грабнаме оце, па мисли како шо знаја, дете црка, пиште, отидам у гудавцу команда, приеме му полиција и още нема ништо. Јави се муж ми рече, обавезно да си дојдеш и дете да ми доведеш. И јас си да зема унученце до Летовска, мисли, де 2 месеца у градово. Црк евек, сите комшии ми кажуват истата песна, уопште ви каде детето скита, каде сака там оде. А толку е паметно било капацитет ученик со дипломи, со сертификати. Ви благодарам, ќе морам малку да ве скратам во интерес на времето. Што може да се направи во ваквите случаи? Дали центрите за социјални грижи доволно си ја вршат својата работа? Прво, нема доволно згрижувачки семејства за деца жртви на педофилија и сексуална злоупотреба. Значи, дефиниравме, нема прифатилиште, а нема ни доволен број на згрижувачки семејства. Трето, не секој семејство е сензибилизирано за работа со деца жртви на сексуална злоупотреба, инцест и педофилија. И центарот прави компромис, го враќа детето во семејството. Че тој компромис е многу тежок по детето. Многу голем број на случаеви децата трпеле дополнителни травми од најблиските и биле дополнително обвинувани за она за што не се вино, ништо им се случило и нема доволно разбирање, емпатија, сензибилизитет дури и од најблиските. Значи има детето дава знаци кога нешто се случило. Тоа е повлечено, тае не комуницира и така натаму. Затоа мислам дека тука можеби
и училиштата се доста клучни, училиштите психолози, педагози, социјални работници, посебно социјалните работници кои ние затоа и се залагаме секој училиште има социјален работник, единствен кој може да тропне во семејството да ја увиди состојбата во едно семејство каква е, е социјалниот работник. Тој ја дава првичната информација на психологот и педагогот за да може да се работи евентуално да се превенира некое несоодветно девијантно одесување на возрастните кон детето во едно семејство кое е во ризик. Да се вратиме претходното прашање што го имав пред да се вклучи гледачката. Дали во посиромашните и руралните средини има повеќе случаи на педофилија или полесно се откриваат? Полесно се откриваат и почесто се откриваат. Во елитните бизнис кругови се открија неколку случаеви, ама тоа е малолетничка проституција или детска проституција. И тие се открија, посебно во Источна Македонија, има и во Западна Македонија. Оно што сакам да кажам дека децата мора да бидат едуцирани од мала возраст, да знаат што е несоодветно однесување на возрастните, што е несоодветно пипкање, да ги препознаваат лошите однесувања на добрите чичковци, затоа што некојаш се збунете од оно што им се случува. И вие сакавте да ме прашате за профилот на педофилот. Да. Профилот на педофилот, верувајте, јас бев на една обука заедно со суди, каде што беа покажани 16 лика на педофили, нито еден од нас го не успеавме да го погодиме профилот на педофилот според нашите, би рекол, перцепции како треба да изгледа еден педофил. Оно што многу ме израдува кога имавме обука со полицијските инспектори за малолетничка деликвенција, од нив 6 мина погодија, само по основ на ликот. Значи, тоа е многу погрешно ако мислиме дека ние педофилот ќе го препознаеме. Дали можеме по неговото однесување, ни по однесување, по личност, ни по лик. Едноставно, педофилот е таму каде што има деца, се обидува да ја добија наклонеста на децата, многу често со подароци и така натаму, но она што е многу важно, вината за она што се случи, ја пренесува на детето и тој воопшто не се однесува како насилник, дека тој допринел за тоа, него дека детето едноставно допринело за тој да го стори тоа тешко кривично дело. И многу, во многу случаеви биле разочарани родителите кога дознале дека некој од нивните најблиски се всушност педофили. А дали може се направи профил на типична жртва, да речеме какви дечиња најчесто се злоставувани на овој начин? Јас ви кажав, значи 95% се девојчиња, за жал границата се повеќе се намалува. 9 годишни, 10 годишни, 8 годишни, дури има педофилски скандали и случаеви со деца од година дена па нагоре, мали дечиња. И тука е, значи колку што детето е помало, толку травмата и печатот е поголем и поболен, и токму затоа може би родителите треба да бидат првите кои ќе препознат несоодветно однесување да може да му помогнат на детето на време да го тргнат од канчите на педофилот. А што е со детската порнографија? Тоа е еден друг проблем. Само оваа година, според податоците на Министерството за внатрешни работи, 403 компјутери биле пронајдени со повеќе од 4300 документи со порнографска содржина. Како против ова зло? Јас ќе бидам задоволен лично и како прва детска амбасада, како организација, кога педофилот кој работеше во ОПСЕ, високиот советник на амбасадорот, кој во неговиот компјутер беа најдени 30 гига порнографски материјал, и каде што анонимен дојавот се јави на нашиот СОС телефон да пријави дека не само што имал педофилски а порно материјали од деца, туку дека има основен сомнеш и на злоупотреба на деца од ромчиња од шуторизари, тој му не беше дозволено да замине од Македонија и се уште, иако има потерница по него, не е спроведен однос на македонските судови и закони. Има неколку пораки кои што стигнаа во меѓувреме да ги одговориме. Вели, која е границата на педофилијата? Секоја работа постои граница, па верувам и за педофилијата. Како мислите која е граница? Па веројатно се мисли на прашањето која е границата на педофилија во однос на возраст, на колку години би требало да има сторител. Детето треба да биде 14, помало, а сторителот на тоа кривично дело да биде 5 години постар. Значи си има законски точно утврдено да, кога станува збор за педофилија. Во друг случај станува збор за сексуална злоупотреба. Така. Вели, се залагам да има смртна казна за овие лудаци со пореметени умови и болна психа, затоа што напаѓаат на беспомошни деца кои што не можат да се одбранат. Јас ви кажав дека во Чешко има доживотна казна затвор и беше Чешко винета од Совет на Европа за тортура кон педофилите, иако педофилите бара
казната доживотен затвор да е замена со физичка кастрација. И токму од овој аспект, ние како бранители на правата на децата, им се спротиставуваме на бранителите на човековите права, дека секој кој го нарушува правото на другиот нема право да му одземе живот, сигурност, безбедност на едно дете. И хемиската кастрација, мислам дека е многу поетична и дека во поголем број случаеви има шанси да ја превенира состојбата, да ја стави, би рекол, на некој начин под контрола со носење на електронски алки и достапност на централниот регистр со ограничен пристап до родителите и институциите кои имаат основен сомнеш дека во нивното соседство живее педофил. А какви се искуствата од регионот, од соседството, од државите, од нашето преживување? За хемиска кастрација се залагаат Хрватска, Полска, Данска, Велика Британија, Чешка, Јужна Кореја, Романија, Молдава и Русија веќе ја воведоа хемиската кастрација. Мислам дека е добра превентивна метода и дека ако можна што да биде дека нас, мислам дека и министерот за труд и социјална политика дали изјава дека се разгледува таа можност да. Опција. Јас неколку изјави имам слушното дека ја разгледува иницијативата на првата детска амбасада во светот. Ми беше да покрај централниот регистр се воведе и хемиската кастрација како задолжителна, не на доброволна основа, за докажано судени педофили, повторно за повторници. И наша дополнителна мерка за превенција е носење на електронски алки, кои дополнително ќе дадат гаранција дека ќе знаат институциите за полицијата, точно имената локација каде се движа, за да не биде доведен во прашање сигурност и безбедността на децата. И уште една порека која што стигна, вика, педофилијата е се пораширана како во земјава, така и во светот. Она што мене лично ме плаши е дали ќе знам да си го заштитам детето од такво нешто, дали ќе успеам да го препознам педофилот во мојата близина. Знаете, има деца кои од наивност, наивност, несигурност, легуваат во автомобили, добиваат играчки, подароци и така натаму. Биваат однесени во одредена средина каде што педофилот се обидува да го силува, но морам да кажам дека има шанси дури во таква ситуација детето да се спаси. Тоа треба да вриска. Да вриска, да вара помош, да го удира педофилот по осетливи делови на телото на педофилот, едноставно да гребе, да каса. Не се знае во одреден момент може и да се најде спасител на тоа дете, но во секој случај треба да избегнува ризично однесување, оно ризично контакти, да не се разговара со непознат, со непознат, никакво влегување во автомобил, никакво одење во непознат правец и во непознат стан. А дали родителите може да примета, да речеме, потенцијално однесување на одреден педофил? Па би ви кажав, многу е тешко да се препознае профилот на педофилот и да се препознае однесувањето на педофилот. Повеќе има шанси да се препознае по промената на однесувањето на детето, отколку да го препознаат педофилот. Меѓутоа има, да речеме, те би се собирале на места каде што се собираат дечиња околу градинки, доколку приметат некој така сумнителен човек, би требало секако да известат полицијата, предпоставувам, за да се испита тој случај. Да, но има потреба да известат полицијата кој ќе носат електронски алки. Тогаш ќе бидат регистрирани, но сепак има и некои што не се регистрирани, нови потенцијални педофили кои што се јавуваат, бидејќи покрај заканите и санкциите, еве и регистарот излезе, се уште излегуваат вести за вакви случаи. Јас се надам дека ваквите емисии и иницирањето на темата во јавноста ќе придонесе ова зло да стане се помалу и поограничено. Овде ќе ви се заблагодарам за гостувањето во емисијата.